Прво работев во Кичево во локална телевизија и работите во локална телевизија веќе се знаат, не е толку дека се занимаваш со некои теми кои знаеш што, повеќе работиш на дневни теми, на дневни настани. А Скопје 5 години кога бев, значи таму се работи друго, во национална телевизија СП друго. Од кога дојдов овде, промените се многу, значи се знае дека во Скопје е многу полесно да работиш новинар, не полесно на тоа, полесно е да земаш одговори, да стигнеш до информации и до све. Во Кичево или во помалите градови тоа е многу потешко. Во локалните места е тешко да најдеш теми, треба да најдеш тема, па да ја работиш, па све. И ако имаш ограничување од уредничката телевизија, ме разбираш, од уредниците или од све, од политиката на телевизија, тогаш ќе биде уште потешко тоа да се работи. Значи, еден новинар што има влијание од уредниците или од телевизијата, еден локален новинар, не верувам дека ќе може да тера долго да работи во еден медиум, во локално, за еден национален медиум, во локална средина. Институциите што не одговарат на прашањата се институциите што не работат правилно. Значи, тие институции што имат внатре проблеми, знаат дека фрката е кај нив и на одговорот што ти го бараш, тие не ти го дават, бидејќи тие знаат дека се криви. И таму се знае кои се. Значи се судовите, имам проблем со овие инспекторите од екологија, секогаш ме пратат Скопје, имам со многу институции, со сите, може слободно да ти кажам, со сите институции во Кичево имам проблем за одговор. И тие што сакат да зборуваат, огнен се плашат. Мала средина сме, се знаеме сите меѓу себе и во многу случаи, во 90% од случаите, тие што зборувале, критикувале, после не мене, ама нив, им правиле притисок или им правиле нешто. Сум имал вербален напад со еден политичар, уствари тој имаше со мене, не знам што беше проблемот, за локални избори пред 4 години. Тој мислеше, кога изгуби, мислеше дека јас сум вината што тој изгубил, бидејќи не сум му помагал за кампања, за све друго, ама тоа помина. Значи, ја не возвратив ништо, продолжив да работам, беше многу тешко, бидејќи сите беа мажи, само ја бев женско таму внатре во штабот каде бевме. Пишав еден статус и тој статусот направи бум, бев сегде по медиуми, значи се заборави кампањата, се заборави све се навратија на мене и благодарам на сите колеги, значи што ми беа поддршка тогаш. 70% од темите што сум ги правил имаат позитивен ефект, значи, и затоа сум многу задоволна и се чувствувам многу храбра, добро кога ќе слушаш од другите и кога ќе гледаш дека имаш позитивен епилог во нешто што ја работиш. Значи, направил промени и продолжува да направи промени и врз политичари, и врз институции, и врз свет. Пораката е да работиш новинарство е најдоброто нешто што може човек да го има, значи. Да бидеш новинар е најдоброто нешто. Да ти се плашат сите, да им помагаш, да ти се плашат политичарите, институциите, а да те сакат луѓето. Тоа е најдоброто нешто. И пораката е, нема најдобро нешто кога човек ќе дојде еден стар човек, ти не го познаваш и ќе ти каже браво. И ја викам сите да се вклучат и да работат како што треба. Ако работиш како што треба, секогаш ќе имаш успех и никогаш нема да паднеш.